Председателот на Сдружението на пензионери на Кочани Ѓорги Серафимов денеска свечено им ги додели медалите на членовите на пензионери кои учествуваа на државните спортски игри кои што се одржаа во Охрид. Ние избравме посебен ден тоа да го бележиме, бидејќи тоа е и голем успех на Сдружението на пензионери на Община Кочани, бидејќи ова година сме, овај после епидемијата, уедно организирана, добро организирана републичка ревија на спортска ревија или натревари. Нашето здружение, наши спортисти заведува за овај завидливо место. Осетиво, бидејќи ние и како здружение и натаму и у миналите години сме регистрирани како здружение кое што има посебно големи успеси и на културно-забавен живот, али и на исто така на голем на спортскиот живот и спортските резултати. Кочанските пензионери се вратија со освоени 3 медали и 2 сребрени и успешно го представија Кочанското пензионерско здружение. За постигнатиот успех тие за телевизија Кочани истакна. Ова не е прва медалја на здружение на пензионерите на Кочани, односно она дисциплина која јас настапувам, тоа е шутирање на мали голчиња пенали во фудбал. А пред 2 години пред короната исто така освоивме трето место, односно бронзена медаља на републичките натпревари во Радовиш. А ова сега е, значи, сјајот тоа највише што достигло, тоа е златна медаља во Охрид на републичките спортски натпревари, Олимпијадата на пензионери наставно. Ова ми е прва година што стартувам тука со пензионерите и добро се осеќам, убаво е да како почеток, добро е. 10-та година ме како учествувам на републичките спортски натпревари и има толку 10 медали освоено. Од тоа са 5 са златни, 4 сребрени и една бронзена. Резултат да постигнем уште подобар од минатите години, затоа допринос дават и пожелувам убави успеси и понатаму. Чест ми беше да се напреварувам и да бидам представник на Сдружението на пензионери Кочани. Се надпреварува во најмашката дисциплина, мажи 50 до 60 години, возраст на 80 метра и причинува посебно задоволство што освои второ место. Кочанското пензионерско здружение е едно од најактивните во државата и редовно учествува на државни и регионални спортски надпревари од каде секогаш се враќа со златни или сребрени медали. Најавија наредната година да бидат меѓу трите најдобри пензионерски здруженија во целата држава.